Меѓутоа, хуморот како хумор, Пејгамбер го практикува. И асхабите го практикувале. Меѓутоа, во граница. Ако човек ги познава границите на верата, нема проблем. Нема проблем ако ти познаш граници. Ако ти излезеш надвор од граници, од рамки, тогаш е проблем. Омер ради Аллаху Анху велел, Омер. Кој бил Омер? Ради Аллаху Анху. Еден од вредните асхаби, израдувани со дженет, голем асхаб. Велел Азрет Омер, вика му се восхитувам на човек, кога дома е како дете, се игра, се смее, се шегува, а кога чисте за напор, е сериозен маш. Види, му се восхитувам на човек, не дома дете, надвор дете, или надвор мажиште и дома кој ќе влезе сите страф. Маш, не, не. Ситуација е ситуација. Ситуација е ситуација. И човек треба да знае како да се однесува во ситуација. Кога е време за смеење? Без понижување. Без напредување. Без подценување. Пејгамбер сал салем му велел на Енес ибн Малик, јазел узунен, оти двоушле. Оти двоушле, што? Оти имаш двоушле. Па секој човек има двоушле. Тоа е шегување, меѓутоа, со вистина, секој има две уши. Во хадиску е потврден, го бележи Тирмизи и Ахмед и други, хадис е добар, потврден, дојде една старица. Гледај сега овој пример. Доаѓа старица кај Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям. Доаѓа стара жена кај Пејгамбер саллаллаху алейхи ва саллям. И му вели, ја Расулуллах, одо ли бил дженне. О Аллах, пратеник, замоли го Аллах да бидам јас жител на дженне. Стара старица, стара жена, доаѓа кај Пејгамбер, Божи Пејгамбер, направи дова за мене да бидам во дженнет. И Пејгамбер со селе вели, ла јадхулуха ел дженне ел аџз. Во дженнет, слушай го, во дженнет нема да влезат старци. Во дженнет нема да влезат старци. Фа валет бакије, и таа се сврте да замене плачејчи. Во дженнет нема старци. Фе дахике неби, а Пејгамбер се насмеа. И рече, кажете и, дека во дженнет нема старци. Па што има во дженнет? Туку во дженнет сите ќе бидат млади. Аллах во Куран вели, во сура Вакија, инна еншаънахунна иншан, феджалнахунна абкара, урубен атраба ли асхаби ли јамин. Куран, отвори Куран, читај. И ние ќе ги создадеме повторно, вели Аллах. Абкара, да бидат вдовици. Вдовици, значи млади, урубен, убави, прекрасни за нивните мажи, а траба со исти години. Што целата улема вели, оние кои ќе влезат во дженет ќе бидат на иста возраст од 33 години. Во дженет нема старци, значи ти кој ќе влезеш како старец, Аллах Азза во дженет ќе ти ги врати годините во 33 годишна возраст, во оној период кога си бил најличен, најубав, најпрекрасен. Пејгамбер се шегуваше со жената. Во дженет нема старци. Ама во која смисла? Во која смисла? Кажува Енес ибн Малик, ради Аллаху Анху, во хадис Бухари Муслим, вика, кјане небију халитуна. Пејгамбер не посетуваше. Не посетуваше. Има еден брат кој се викаше Умејр. وكان له نغر اوي мој брат имаше врапче и со ова врапче играше. Еден ден ова врапче му псовиса, псовиса, па вика, брат ми малиот многу се растажи, многу падна тешко. Па дојде Пејгамбер и праша, зошто дете во е растажено, што е дете во сакал дисано? Му рекоа, Божи Пејгамбере, што имаш едно мало врапче со кое играше му псовиса, па сега го боли. Па дојде Пејгамбер со селем, рече, ја еба Умејр ма фаален ногаје. О, Умерче,
što napravi so nugarče. A što je nugarče? Malo vrapče. Što? So jedni zborovi nagaleni, v koji ima toplina, pejgamber alejhi selatu vesselam saka da go razveseli. O umerče, o eba umerče, što napravi tvoje to nugarče. Znači nugar, na arabski, nugair, nugar je vrap, vrapče. Nugair, malo vrapčence. Kako što imao pejgamber alejhi selam praksa, da je velena svojata žena koja se vikala Zeyneb, to je ja Zuvejneb, o Zeynepče, o Zeynepče. Znači što? Da iskaže počet, šega, humor, blagost kon svojata supruga. I to ne je zabraneto. I vallahi, postoji knjiga od Hasan أفواه تشرب من وحي الرحمن وربك يمنحها